Производствената цена на свинското месо треба да биде најмалку 150 денари за килограм жива мера, порачаат гледувачите на свини. Зголемување на цената барат за дополнителни 50 денари. Сметаат дека барањето им е здржано, бидејќи трошуците за одгледување на свини и производство на месо им се зголемени за 100%. Ние како производители на свинско месо бараме да се покачи цената, меѓутоа уште нема ништо, а по месарите и по таквото што ќе се дешава, уште не знаеме. Иначе цената кај нас е ново покачена со храната, да речеме, е покачена од лани со 100%, струјата е исто покачена и сето тоа, а цената на свинското е уште исто. Лани беше 100 денара и сега е 100 денара. Поради ниската цена на свинското месо, неколку фарми во Велешкиот регион почнале да ги намалуваат бројот на свините. Големените трошоци и инфлацијата им го изеде ќарот на производителите на свинско месо. Економските експерти сметаат дека увозната инфлација граѓаните доправа ќе ја почувствуваат на собствениот грб. Па јас мислам, бидејќи еве најновите информации кажуваат дека одредени прехранбени производи кои ги има во Русија и во Украина не се предмет на извоз од таму поради блокада на пристаништа така натаму и тие стоки ги нема, а претежно се тоа житарици и суровини за овие фабриките што произведуваат масло за јадење. Значи тие сончогледовото семе, житото, пченицата така натаму. Според Ивановски, се она што не е присутно во државата ќе го има, но по многу повисоки цени. Лани цената на житните култури изнесуваше околу 10 денари за килограм, а во моментов јачменот како сточна храна се продава од 17 до 20 денари за килограм.